Заврши санацијата на патот во општина Конче, кој беше оштетен од минатогодишните поплави. Обновата на патот во должина од 6,5 километри, кој ги поврзува селата Долно Липовик, Горно Липовик и Ракитец со општината, чинеше околу 188.000 евра, целосно обезбедени во рамките на програмата на Европската Унија за санација на штетите од поплавите. Проектот за реконструкција на патишта во Конче е еден од осумте проекти финансирани со средства од Европската Унија во рамките на неколкумилионската програма на Европската Унија за санација на штетите од 2015. Сите проекти ги спроведува Програмата за развој на Обединетите нации во партнерство со Секретаријатот за европски прашања, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, Министерството за транспорт и врски, Јавното претпријатие за државни патишта и локалните самоуправи на засегнатите општини.